Штипјанецот Ванчо Петров на 68 години ноќеска починал од задушување, велат неговите соседи, кои утринава забележале чад од прозорецот и вратата. Ми џама земаме, отвориме преку џама, улеземе, улеземе внатре и гледаме горе, вода. Фрли вода, ама чуре, не може по земја, ока ниско, ниско то така оде. Он толку чуреше, не може да види, не може. Ја зема, фрли малку вода и отвори го, отвори ми го овој џам, го отвори. Отвори ми вратата. Причина за огнот веројатно е цигара, но и можноста дека починатиот бил во алкохолизирана состојба. Изгледа дека запали го цигарата и пушти на кревето се запалило. Она што во случајов најчесто се нарекува игра на судбина е фактот дека пред неколку години од пожар и задушување почина и 38-годишниот син на Петров. Неговиот живот заврши на последниот кат од зграда во населба Осми ноември. Причината за пожарот повторно беше цигара и алкохол.